Го градиме левата страна на MVF-от, на Minimal Viable Funnel. Левата страна е всушност ти не инвестираш пари во продукт, не инвестираш време 6 месеци во девелопери, во не знам дизајнери, не знам XYZ. Значи ти сакаш да ја валидираш твојата идеја, си седал со другар на кафе или имаш некоја идеја преку ноќ што се родила, сакаш всушност да видиш дали има потреба од таа идеја, да го тргнеш тој bias thinking и да видиш дали има потреба од такво нешто на пазарот, доколку има потреба, го градиш овој тип на funnel, кај што следно ќе да го тестираш дали ќе на organic traffic, дали ќе на paid ads, за да видиш дали ќе добиеш некаков тип на friction. Овој тип на discovery funnel или quiz funnel е многу интересен, бидејќи овој го користев за резнување на повеќе founding за YC Combinator. Знаеш што е интересно? Интересно ми е што секој дури на улица денес да сретиш некој зборува валидирај пред да градиш, но ова е како тоа се прави. Ова интро го снимам после 2 сати прејака епизода, буквално лудило, во живо градиме Minimum Viable Funnel, односно во живо избираме идеја и градиме фанел кој што веднаш можеме да го искористиме за да валидираме дали таа идеја ќе работи и дали има market demand или побарувачка за таа идеја. Ова го правиме во рокот 40-тина, во рокот 1 час, време кое што толку за мене беше фасцинантна епизодата, што јас после епизодата си викам, чекај, јас ова цело време можам да го правам, да валидирам пазари, идеи, со цел да видам нели каде има побарувачка за потенцијално да изградам некој продукт. Се дружев со Кристијан Арапов, 10 годишен маркетинг експерт од Струмица. Човекот е феноменален, има работено со YC компании, Y Combinator компании и ми има помагано да добијат поголеми инвестиции, да валидираат продукти да валидираат идеи пред да изградат продукти и цел тој дел околу истражување пазар, paid ads, фанели, маркетинг делот, многу интересно. Конкретни работи зборуваме, конкретни практики, во живо градиме, бараме идеја и во живо градиме Minimum Viable Funnel. Нешто што е многу интересно, мене ми беше фасцинантно и се надевам така ќе биде и за вас искрено. Се надевам дека ќе се поврземе и ќе зборуваме за што повеќе конкретни работи. Така да уживајте во епизодата и многу битно да напоменам сите ресурси кои што ги користи Кристијан за вакви фанели и за се што зборуваме на видеото ќе бидат од него бесплатно споделени со Builders заедницата. Така да се што треба да направите, само најавете се бесплатно, ништо не ве чини на builders.mk или value.builders.mk, каде што ќе имате пристап до најкористени алатки денес, интересни case studies и практични ресурси што вредат $1000 како ресурсите што ќе ги споделиме денес со Кристијан. Тоа се ресурси што се креирани со години. Ви благодарам на сите што ме слушате и уживајте во оваа епизода, одвојте саат време, земете си едно кафе, размислувајте, стопирајте, истражувајте додека ја гледате епизодата. Не е епизода лесна како турска серија да гледаш. Треба малку фокус за оваа епизода, но од оваа епизода можете да научите многу. Оваа епизода е на некој начин почетокот на градење продукти. Ова мора да го знаете сите. Ова е тоа што се случува на почеток. Инженери, маркетери, дизајнери, сите што сакате да градите продукти или ви се вртат некои идеи на вечер додека пред да си легнете, размислувате за нешто да изградите, ова епизода е за вас. Ова мора да го гледате затоа што ова ќе ви помогне да преземете акција. Доволно зборував, уживајте во епизодата, најавете се на Builders и пишете ми фидбек и секако дајте да се поврзиме и да зборуваме за што повеќе вакви работи. Уживајте. Да, I guess би те најавил можеби кратко, а? Може. Добро, тоаш, па ништо би спомнал дека no offense на другите, искрено на другите гости што ги имав до сега на подкастот, епизодите, но за оваа епизода сум јас лично најмногу сум возбуден, затоа што ќе биде најпрагматична, валја, и темата ми е многу интересна, односно маркетинг делот каде што нели слабоста моја, каде што не сум потрошил многу време во животот, па сега имам прилика во живо да слушнам од експерт 10 годишен. Така да, Кристијан, фала ти што прифати пред се, што дојде и што ќе се дружиме.
и мислам дека ќе биде многу интересно. Јас те знам како долгогодишен маркетинг експерт, односно те знам, те чувствувам како билдер, некој што не може да спие, што сака да ради и да експериментира, така да, но би сакал ти да се представиш, ајде кажи малку за нели кој е Кристијан за себе, па после ќе ќе продолжиме директно на практични работи. Фала ти за поканата. Накратко, јас работам како growth marketing консултант, им помагам на онлайн бизнеси, најчесто e-commerce и SaaS компании да растат преку реклами. Имав среќа што работев со YC Combinator компании, односно стартапи, и со first time founderi, second time founderi, технички founderi, маркетери, им помагав за маркетинг дело, за реклами. Значи ги сетиравме рекламите, градевме фанели, градевме вебсајтови, градевме се што е потребно да стигне некој продукт на пазарот. Они го викаат, нели, product market fit. И сега јас пак ќе кажем, имам среќа бидејќи работев со различни индустрии, од real estate до e-commerce до SaaS и така натаму. И што ме прави, нели, поразличен од сите маркетери е тоа што користам одреден тип на фанели за product market fit testing. Успеав тој систем на, како што го викам јас, minimal viable funnel, да го имплементирам во многу различни бизниси и едноставно работеше. И го земав како мој систем, што не е мој keyword, да кажеме, нели, синоним, или како сакаш да го кажеш, збор, што minimal viable funnel постои на пазарот, го има направено некој човек што не знам ништо за него, ама јас си го земав како свој, викам, окей, minimal viable funnel е тип на фанел што јас ќе го имплементирам во различни бизниси, што се состои од различни системи. Го имаш product market fit, ресерчот, градењето на фанелот, експериментирањето, анализата и, нели, тестирање на, мислам, оптимизирање на бизнисот. Така да, накратко, работам како growth маркетинг консултант. Cool, јако. Знаеш што, ќе направиме и друга, многу би сакали сега да навлезам, но ќе направиме најверојатно друга епизода за да навлезиме во искуството како е да работиш со Y Combinator компании и цел тој момент. Така да... Стресно. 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 Ќе го ставиме тоа за друг пат, да се фрлиме на работа, тогаш знаеш што, ај вака прво би сакал да кажи до крајов на оваа епизода што тие што не слушаат, што ќе научат, што ќе добијат. Да, па значи целта на епизодата е да, како што рече и ти, да имаме прагматичен, односно да пробаме да изградиме некоја идеја, односно version 1 од идеја. Значи проблемот што го имав со фаундери е сите имаат, нели, секој има опинион за нешто, имаат сите идеи, сакаат да тестираат нешто, но никој уствари не презема акции, нели, за всушност to do the work и да оди на пазарот да ја тестира идејата, да види дали има некој traction или friction, па за да може да ја монетизира или да размислува како би можела таа идеја да прерасне во продукт. Сега, на крајот од ова видео се надевам дека ќе успеам да ви покажам, нели, кои се чекорите што треба да ги направите да трансформирате една идеја во реалност на еден начин со краток таймфрейм. На мене ми е битно да е брзо, да е, што викам, нечисто, гнасно, ама да е кратко и да на крајот од една недела, еден месец да имаш уствари одговор, окей, ова функционира, ова не функционира. Let's do that. Јас сум возбуден. Let's do that, let's start. Let's try to do this. Го гледаш екранот? Да, го гледам. Супер. Значи вака, овој систем уште од старт, сакам да сум транспарентен, не е бесплатен. И што мислам не е бесплатен? Значи тулстакот што ќе го користиме денес, мора да плаќаме некој subscription, мали, не знам, ситна пара што се вика на месечно ниво за да тестираме некоја идеја, да уствари да видиме дали има product market fit. Јас сега те сватив дека не е самиот систем, дека ти го нудиш со... Верувам дека и системов не е бесплатен. Системов не е, да. Системов не е бесплатен, ама for the sake of this video is free. Значи, овие се 5 чекори што сакам, 4 чекори што сакам да ги поминеме, за да ти покажам, нели, всушност како може да трансформираме една идеја до actionable funnel, да кажеме. Сега, чекорите се следни. Имаме research,
Значи ресерчот во зависност од дали веќе имаме постоечка идеја, односно нели луѓето многу често имаат веќе продукт или ако зборувам со со first time founderi најчесто имаат веќе апликација или вебсайт или бизнис или сервис и они веќе имаат нешто на пазарот и сакат да видат како би можело тоа нешто да добие поголем тракшен или да се скалира. Го имплементирам овој систем што го викам Mega Research Brain. Значи целта на Mega Research Brain е да најдеш product market fit, да најдеш ICP што ќе ти го купи сервисот, продуктот или не знам што и да е, тоа што го нудиш, и да најдеш агли, маркетинг агли, што може да експериментираш на пазарот, да видиш од кој начин, на кој начин можеш да го презентираш продуктот за да биде интересен за купувачот. А идејата opportunity мислам дека ќе е многу интересна за Builders MK, бидејќи ова е всушност се почнува од само идеја. Веќе немаш продукт, немаш ништо, тука и седиш на кафе со другари, имаш идеја и сакаш, си викаш, бре, да можев да експериментирам со идеја. И овој систем всушност ќе има step by step breakdown од како можеш да ја трансформираш таа идеја во нешто реално. Значи, идејата opportunity реков е за идеја што ќе ја искрепаме, ќе ја најдеме или ја имаме in the back of our head, а Mega Research Brain е за веќе што нешто постои, дали ќе имаме вебсайт, сервис, услуга и така натаму и така натаму. И сега, MVF, што спомнав е Minimal Viable Funnel, односно ова е процес кој што го имплементирам јас за брзо тестирање. Првото прашање што го поставуваме е what's worth testing right now? Како што спомнав, сите имаме идеи, сите имаме нешто интересно што сакаме да продадеме или да направиме. И сега прашањето е дали има маркет фит за ова, за нашата идеја, дали има потреба на пазарот од овакво нешто и дали тоа што го градиме, дали ќе е услуга, што и да е, има потенцијал за да стане продукт или да стане услуга што може да се монетизира во иднина. MVF, Minimum Viable Funnel, се надам дека на крајот од ова видео ќе го изградиме, е всушност квиз фанел што ни дава zero party data. Zero party data е не сакаме датата да живее во Facebook, не сакаме датата да живее во Typeform, whatever. Сакаме датата ние персонално да ја имаме. А што значи тоа? Значи прашања од кои проблеми ги искусува некој наш купувач или иден купувач во нашата индустрија, кои проблеми ќе ги решиме ние со нашиот продукт, кои се, не знам, аглите што може да му презентираме, дека нашиот продукт може да му помогне или да го направи неговиот живот по едноставен. И Minimal Viable Funnel се користи за се следно. Што мислам под се следно? Доколку градиме апликација, датата што ќе добиеме во Minimal Viable Funnel ќе имплементираме во оптимизирање на апликацијата, на скриновите, на фичерс, на не знам, на што и да правиме во апликацијата. Сега, Minimal Viable Funnel е исто така Само кажи ми, зашто не сакаме да ја чуваме датата во Facebook или не знам во Typeform? Бидејќи не сакам да сум платформ dependent. Платформ dependent се мисли утре други ден Facebook и Typeform или кој да е може да ги снема и датата да си оди со нив. И затоа тоа го научив од affiliate маркетинг, бидејќи бекграундот ми е исто така affiliate маркетинг. Кога работев affiliate, нели препродаваш нечи продукт, и сега јас го немам имејлот, го немам кастомерот, го немам ништо. И не можам да му продадам уште нешто на овој кастомер, да знам дека би имал бенефит од дополнителен продукт или услуга. Nice. И затоа направиме на некој начин кај нас наше катче некој каде што ќе ги чуваме сите тие податоци од сите експерименти, со цел нели да ги искористиме тие податоци за понатамошни нови фичерс или не знам cold email outreach или што и да е. Да. Zero party date. Буквално датата е наша, не ја чува некој друг. Супер. Така да сакам датата да ја имаме ние, за да може ние да искористиме таа дата за feature optimization. Сега со Minimal Viable Funnel исто така доаѓаме до одговор дали нашата идеја е валидирана, односно дали вреди ова нешто се гради, или не вреди, let's scrap this, we spent whatever, сме истрошиле $100, $50, $1000, колку и да сакаме да истрошиме. Не ни успеа идејата, се враќаме назад и го поставуваме пак прашањето што вреди да се гради денес, ама во целиот тој процес научивме нешто. Значи знаеме кои алатки, кои софтвери, кои прашања да ги поставиме, како да ги позиционираме прашањата и така натаму. Сега
доколку успееме да валидираме идеја, се разбира се оди на градење, односно building stuff, launching, learning, analyzing, optimizing и скалирање, автоматизација и на продажба на компанијата, доколку тоа не е целта. Екстра. Вајде сум јасен до тук. Да, одлично, топ. Да. Одлично. Значи ние сега Да, ќе значи- ќе го опфатиме првиот дел, односно тука некаде на средина каде што ќе изградиме minimum viable funnel за луѓето да можат со малку трошоци спомна дека мора да се потроши нели одредена сума за да се Да. експериментира, но со не многу да можат да експериментираат. Пред многу е битно ова да го кажам, што јас истото го зборувам и јас цело време, многу е битно minimum viable funnel да се изгради на почеток за да не се фрлиш нели во градење на продуктот и да потрошиш време, ресурси, тим, финанси за потоа ништо да не испадне. Така да денес ова што го правиме е многу важно и на некој начин почетокот на се, би рекол. Тоа е од founder mindset, значи validate before build. Фаундерите најчесто градат пред да валидираат и затоа што работев со YC startups, многу од нив валидираа пред да градат. Односно сакаа real cash, real money in the bank before going out there and building stuff. Апсолутно. И значи ние ќе го решиме левиот дел, но ќе ви покажам како може да се реши и десниот дел, односно билдањето, лаунчирањето, анализирањето на датата и така натаму. Сега комплексен топик не е нешто едноставно, ама ќе пробам на едноставен начин да објаснам кои се чекори што јас ги преземам, доколку имам некоја идеја што сакам да ја тестирам на пазарот. И сега, зошто го користам овој систем, бидејќи традиционалниот метод на билдање и тестирање, како што рече и ти, треба пари, треба време, учиш, девелоперите каснат, не знам, софтверот, градиш дополнителни фичер што нема да се користи, не знам, XYZ. Значи, тоа е традиционален метод што не сум голем фан, ама сепак, нели, им оставам на луѓето да си тестират, да си експериментират и сами да научат да видат дека не е баш традиционалниот метод за секоја индустрија. Овој метод што го имплементираме е многу брз, cost efficient е, значи со мала инвестиција може да добиеме некаква дата и учењето е многу исто така брзо, бидејќи добиваш zero party data што знаеш можеби од датата што ќе ја добиеме од MVF-от, ќе ни текне некоја нова идеја што ќе може да направиме дополнителна, дали ќе фичер, продукт и така натаму. Така да ова ќе биде достапно до сите што го гледат подкастот и ќе може да си прочитат подетално. Discovery Quiz Funnel-от ќе го поминам во накратко, ама нашата цел ќе е да изградиме прво да ја најдеме идејата, второ да изградиме маркетинг агли за истата идеја, да изградиме лендинг пејдж, ќе ви покажам кои се алатките што ги користам за градење на лендинг пејдж и да изградиме квиз. Квизот, целта на квизот е, уствари, ова е делот што го викам Zero Party Data. Целта на квизот е да ги поставиме прашањата што ќе ни помогнат да го подобриме продуктот. Значи, целта на квизот е пак да ја земеме датата, да видиме што е надвор, ама исто прашањата ќе ни бидат, наративот или фреймингот на прашањата ќе ни биде да откриеме кои им се проблемите, кои им се солуциите што моментално денес ги користат и се failed solutions, што не успеваат да им го подобрат животот, кои им се целте, која цел сакаат да ја постигнат и на крајот се разбира ќе им дадеме некој value за нивниот имейл, односно датата што за возврат ќе може да ја користиме и да правиме имейл nurture. Cool. Okay. Now the building stuff. We will go into MVF creation. Ти ми прати документ со идеи што може да ги излистаме и чисто да одбереме идеја што мислиш дека ќе е интересно да се гради на Да, би сакал исто да спомнам дека овој документ се нели во позадина ние крчкаме моментално на Builders, работиме на таа функционалност за идеите каде што ќе има конкретни идеи што ги анализираме и начин на како ги анализираме и цел тој момент. Така да ова е дел од таа функционалност, но не е се уште ја немаме лансирано затоа што
има доста работи што сакаме да ги имплементираме, па може да го поминеме овој документ и само да споделам дека ова ќе биде јавно, нели ќе го отворам овој документ со идеи за сите да го гледаат. Може заедно да поминеме и да најдеме конкретна идеја, нели да ја изградиме. Јас веќе имам на брзина го искенирав цел документ кога ми го прати. Ајде, ако имаш емоција за некоја конкретна, кажи ми, јас би сакал нели да идеме со некоја таква. Имам идеја, ова ми е многу интересно и мислам дека ќе е интересно за нашата публика. Ова. Google Sheets to website. Добро. Направи ми пич. Зошто ми направи ми пич? Значи јас како експерт во индустрија или топик или како и да е, платформ експерт or whatever you want to call me, имам многу продукти што ми живеат на Google Sheets. Што мислам продукти? Калкулатори, маркетинг калкулатори, OPEX калкулатори, дашбордови, различни ствари, буквално мали тулови што ми живеат во Google документи или Google Sheets. И сега мислам дека ќе е интересно оваа идеја, буквално фаундери како или билдери како нас, што имаат такви микро документи, микро темплейтови, некаков мал тип на продукт што им е ставен во Google Sheets или во Google Docs, што може да го трансформираат во вебсайт или actionable service. Сега може да ти покажам исто така. На еден вебсайт да лежат сите такви, не знам, Google Sheets микро продукти или да бидат посебни вебсайти, зашто се уште не ја разбирам детално идејата. Не. Значи, пример, имав ситуација со junior media buyer, што ме праша, окей, Кристијан, имам моментално дата што ја анализирам, ќе може ли да ми помогнеш да ја разберам датата? Буквално ме праша, ми каже, вика, не разбирам што читам, сакам да ја разберам датата и да знам кои се моите следни чекори. И сега јас имав документ во Google Sheets, што буквално беше outlining how to read the data. Значи, како да ја читаш датата на CPM, CTRs, whatever, clicks, outbounds, whatever. И јас бев као, окей, this is cool, ама беше многу хектик и каотично, бидејќи кога ќе отвориш Google Sheets, не знаеш, не е визуелно структурирано. Значи, точно. Не знам, некои луѓе се читаат визуелно, некои луѓе читаат бројчено. Значи, некои сакаат повеќе бројки, некои сакаат повеќе графикони и не знам, графици. И на мене ми дојде идеја, викам, окей, што ако го претворам овој Google Sheet во вебсайт, кај што може да го шернам со идни клиенти или не знам, било кој друг што работи со мене, кај што може да е дел од голема платформа, дали ќе е community или што е да е, што буквално, окей, if you have problem with reading the data, you have a system for that. Open the system, go through it, read the system. И сега системот ќе го креираме од Google Sheet или од Google Docs. Интересно. И ми текна ова идеја, интересно што ми го шерна документот, бидејќи јас веќе имав изградено вакво нешто. И затоа сакав да ти го покажам продуктот и буквално изгледа вака. Ова е Attribution Models Guide за маркетери, што јас бев како, окей, ова го имам во Google Sheets, како можем да го направам како вебсайт кај што ќе дојде некој junior маркетер и ќе прочита, окей, кој е attribution модел, кога се користи, кои се моите акции, нели, what not to use for, what decision should I make, etc. etc. Сега, доколку овој документ беше во Google Sheets или во Google Docs, немаше да биде толку интерактивен и clean, да кажем на еден начин. Тежок за читање. И затоа ми се допадна идејата, бидејќи, да, тежок за читање. Знаеш што, ми доаѓа Google Sheets вебсайт, на некој начин ми дојде или можеби поправи, можеби така е, но на пример јас имам Google Sheets како тебе, некој си, не знам, гајд или што и да е, водич. И преку овој продукт Google Sheets вебсайт, што би имал, ќе најдеме некој име, ето може и сега да го купиме, да можам да го претворам веднаш во вебсайт. На некој начин SaaS да биде, за да можеш да претвориш Google Sheet во вебсайт за, не знам, за 2 минути или карикирам се. Да. Идејата е интересна, бидејќи буквално идејата е баш интересна. Тоа е, Descriptionот овде е баш тој. Тоа е. Allow users to transform Google Sheets into fully functional websites.
Екстра. Ова ќе треба малце бекенд поврзување со автоматизација и make и не знам некои други ствари, но јас не сакам да влегувам во, бидејќи буквално тоа ќе е градење на продуктот веќе. Не е валидирање на продуктот, дали има потреба од таков продукт на пазарот. Првично, нели, идејата јас и тие дискутираме сега на кафе и многу ни е интересно и сме као, вау, let's build this. Ама прашањето е, окей, јас и ти сме biased, бидејќи на нас ни треба, дали всушност има потреба од вакво нешто на пазар? Да, не се води според мене, затоа што јас нема спијам и одма во моментот се возбудувам ко да ќе скокнам веднаш да градам. Така да ми треба мене човек што ќе ме стопира. Чекај ме малку. Може со таа да одиме, може да пробаме да изградиме нешто со таа идеја. Сега пак ќе се навратам на системот. Значи целта на нас ни е да видиме дали ова што го дискутиравме денес е worth testing right now и дали има моментално market gap и потенцијал за вакво нешто да изградиме на пазарот. Cool. Okay, let's put the system into work. Првично, значи алатките што ќе ги користиме, возбудливиот дел, да. Алатките што ќе ги користиме се Claude, Lovable и ChatGPT се разбира. Овде имам некој prompt example што може буквално да ги copy-paste да ги користиме во Claude. Само да го отворам Claude на брзина. There we go. Perfect. Значи, се одлучивме да градиме Google Sheets websites, односно users to transform Google Sheets into fully functional website. Се враќам назад, го копирам промптот. I want to explore the... Let's copy this idea. Google Sheets Docs Space. Значи, Google Sheets Docs Space е буквално сакам да видам дали во оваа категорија што се дешава, што е интересно, кои се проблемите и чисто да разберам, бидејќи се правам будала, не знам ништо за индустријата и сакам да разберам што всушност се случува во истото. First principle thinking е начин на размислување и брейкдаун на процес за размислување за продукт. И ми се допаѓа овој систем и затоа го користам за да разберам комплексни проблеми во по мини tasks или мини проблеми. Nice. What this market solves at its core, ова го знаеме, structured data, односно spreadsheets, unconstructed data, this is interesting, и collaboration, што, нели, овие се три features. Fundamental problems, human memory is unreliable, we get a lot of documents lost, and we don't know how we name them, etc. Information needs structure to be useful. Ова е проблемот што мислам дека уствари е тоа што сакаме да го решиме. Значи, многу од луѓето, и јас сум го искусил овој проблем, што многу често кога шернувам Google документи и Google Sheets, луѓето ги отвараат и викаат, окей, јас ова не можам да го читам. Ова е too much for me, I'm overwhelmed already and now I have to go through 7 sheets. Буквално. И мислам дека овој проблем е многу интересен, што буквално може да се види дали може да се креира идеја за вакво нешто. Work is increasingly collaborative and asynchronous, okay. Decision require calculation. Okay. Значи, јас од ова што го читам, мислам дека ова е проблемот што треба да се фокусираме. Ти што мислиш? Апсолутно интересно ми е како ти го даде тој проблема, не ни го спомнати проблемот, идејата ја дискутиравме, само што му пише да let's explore a bit deeper, подлабоко да го истражиме тој пазар конкретно со Google Docs Sheets и ти го даде тој проблем, така да јас веќе чувствувам нешто, дека газиме на нешто, така да, ајде. Мислам дека овој промпт што го користам
Да, овој промпт што го користам повеќе дава повеќе информации, нели ние правиме спидран на овој сетап и тестирање, така да убаво е да се прочите нели детално и да имаш critical thinking, значи многу е битно кога работите со AI да имате critical thinking, односно challenging да правите на AI, бидејќи луѓето многу лесно прифаќаат веќе што и да ни даде AI и ChatGPT, не размислуваат дали ова нешто има смисла, нема смисла, туку се како, окей, make sense, let's build it. Сега степ 2 е validate market demand. Validation на market demandот нема да го правиме сега, бидејќи ова ќе ни треба повеќе време, нели research фазата генерално треба многу време. Јас би ви препорачал, нели доколку правите research за одреден продукт или доколку градите некоја идеја, да потрошите што повеќе време да го разберете маркетот, да ги разберете проблемите, нели да видите дали уствари имате потенцијален demand за една услуга или сервис. И сега овој степ 2 е, буквално ги користиме Google Trends. На Google Trends ќе накратко ќе ви напишам trends.google.com. Јас би одел со кейворди како Google Sheets и кога ќе одиме Explore, одиме Worldwide во последните 12 месеци. Сега гледам колку нели има интерес за Google Sheets. Логично дека Google Sheets е голема компанија, ќе има многу голем интерес. Ме интересираат кои се related queries, односно топиците или што сушно зборуваат човеците, луѓето за овој продукт. И сакам да знам кои се топ versus rising. Rising се разбира AI News, OpenAI News, whatever. I don't know how this is connected with Google Sheets, but that's why I will dig deeper and figure out PDF-то Google Sheets. Е интересно што луѓето бараат ваква услуга. Многу интересно, PDF-то Google Sheets, баш ставив таков case study на builders.mk, или ако се најавите на value.builders.mk, solopreneur, соло предприемач, bankstatementconverter.com се вика, со еден пејдж, изграден со PHP, заработува $40,000 месечно од тој единствен пејдж или единствена страна. Што прави таа страна? Конвертира извештаи од банки што се во PDFs различни од различни банки во светот, ги средува податоците и ги префрла во Google Sheets. И бев јас, вау, мислам, многу се изненадив од една страна со PHP решава конкретен проблем и заработува околу 40,000 MRR или месечен приличен приход е 40,000 месечно, што мене ми беше лудо. Така да интересно ми беше сега ова што го видов тука. И може deep dive да се прави, баш буквално овој степ 2 е да валидираш што всушност се бара на пазарот. Сега напишав, нели, Google Sheets, може да пишеме различни кейворди, Google Docs и не знам, има многу различни начини за да правиш market research. Еден од поедноставните е Google Trends, бидејќи ми дава quick snapshot, ама пак треба да имаш experience и critical thinking за што усвари сакаш да одбереш. И се разбира, нели, ако правиш research, ќе дојдеш до некоја идеја, ќе дојдеш до некој нов keyword, некој фичер што ќе ти направи пак пивот да направиш за продуктот или за идејата што ја градиш. За Google Docs гледаме дека топ се Google Docs, окей, нема нешто интересно и немаат Rising, што многу интересно што Google Sheets е поактуелен од Google Docs. Something to think about. Да. Така да ќе додадеш повеќе search термови или категории за да уствари да видиш дали имаш volume. Ова е битно за маркетинг делот. Бидејќи сакаш, кога ќе почнеш да рекламираш, сакаш да кажеме сатуриран маркет, бидејќи веќе има демент за нешто. Да. И додадав мали ред флегови што буквално треба да избегавате доколку немаш волумен или имаш саден креш, што значи ова е нешто вирално или некој dying trend. Интересно. Океј. Следно што ќе го направиме е educate yourself. Значи, пак реков на почетокот дека јас глумам глуп, не знам ништо за индустријата и сакам да научам што може повеќе за истата. Овде ќе користиме Claude GPT игрок за deep research. Research promptот го имам, нели, пак ставено како екземпл. Се враќаме во нашиот документ, може во истиот чат, може и во друг чат, како сакаш, не страшно е сега. Тука специфично ќе го земам проблемот што го
рековме, односно information needs to be useful. Баш буквално ќе го копирам овој цел проблем и ќе го ставам овде. I need a comprehensive analysis of the problem. 2, etc. Ова не е индустрија, let's delete this. Да ми даде некој си market overview, competitive landscape, дали веќе има нешто out there, што може да го копирам и да видам што всушност функционира за нив, customer pain points и market paradoxes. И сега овде let's select, make sure that you select research, значи сакаме да направиме deep research. Истиот промпт ќе го копирам и ќе го ставам во Claude, во ChatGPT и во Grok. Да, има различни, бидејќи Claude, GPT и Grok сите скенираат на различни платформи. Claude мислам дека е повеќе Quora, не знам, не ги разбирам баш LLM-ите како работат детално, ама знам дека GPT прави research генерално, Claude повеќе е со Reddit, мислам и Grok е на Twitter. И затоа сакам да ги опфатам поголем маркет, односно сакам да видам инсайтс од различни points of views. Yes, spreadsheet, Google Docs. Не ни треба adjacent tools, Airtable, Notion не ни интересира моментално за нив. Нешто интересно е што нели одма пак ми доаѓа идеја доколку има демен за Airtable, Notion, Coda, whatever, пак може да е фичер, ама моментално не ни треба, не сакам да градиме фичери, туку сакам да видам market demand. И customer segment should I focus on small business? Да. Мислам дека small businesses е интересен D2C brand client platform, веќе Claude има многу дата за мене и затоа сака да оди за D2C. Ама би се фокусирал на small businesses. Focus on small businesses, but not limited to. Okay. We copy the same exact prompt and let's use it for other things. На ова на ChatGPT, што можеш да направам, бидејќи не ми се допаѓа како е структуриран промптот овде, бидејќи нема контекст, ChatGPT моментално. Често што праваме кога ќе заврши ресерчот на Claude, му велам на Claude да ми даде deep research промпт што може да го искористам за другите платформи. И сега кога Claude ќе го направи ресерчот, му викам окей, супер ресерч, дај ми го промптот за истиот ресерч да го имплементирам на други платформи, односно на ChatGPT и на Grok. Бидејќи кога ќе го читаш овој промпт без контекст, буквално е малце confusing, бидејќи нема баш дата за што всушност станува збор. И затоа нели ќе чекам да заврши Claude, па ќе побарам од Claude да ми даде промпт. Wait for this to wrap up. И истовремено кога прави нели Claude research, може да видиш кој вебсајтов или од каде влече информации, што е многу интересно. Сега зошто е интересно, бидејќи ако Reddit не е спомнано овде или Quora не е спомнано или некој друг канал, што ми е интересен на мене, не е спомнен овде, ќе може да го изфорсирам Grok или ChatGPT да пробат да најдат дата на таа платформа, бидејќи Reddit ми е најбитна на мене, затоа што најдобар value добиваш од овие некои од овие топици исто така е интересно, бидејќи може да се гради различни лендинг пејџови од топиците што се овде, ама тоа е нешто после за маркетинг, за SEO, не знам. Отпуск од кога ќе имаме нешто солидно. Ама овој ресерч е буквално јас го чувам, бидејќи истиот систем го имплементирам за клиентите, што работам со клиенти, нели, некогаш самите клиенти не знаат да се артикулираат добро да ми објаснат нели што им е продуктот, јас истиот ресерч го правам за да разберам што всушност се дешава или што всушност има проблем во нивната индустрија, за да може да им помогнам за скалирање или сетирање на целиот фанал или маркетинг систем. Cool. Добро, знам дека ова е проблем што нели моментално не сакаме да го решаваме, туку сакаме да пробаме Google Sheets to websites. Ама Excel сафем пока collaboration friction, ова може да е main pain point што ќе треба да го решиме. Learning curve за Excel, формули, не знам, такво нешто што може би е интересно, пак ова се features што ќе треба да ги градиме, mobile experiences, да, ова е дефинитивно голем проблем.
И мислам дека овој проблем, доколку најдеме пазар за него, може да се направи нешто. Ведејќи кога и да отвориме јас Google Sheets од мобилен или од Google Docs, исто така од мобилен, буквално miserable experience. Апсолутно. Ова нели е Pain поврзано points different meaning со, from enterprise challenges. и со идејата нели некако на некој начин го решаваме доколку го изградиме моментот каде што лесно можеш од Да. Google, Ова го решава. така? Да. Значи може да заглавиме буквално во ресерчот, да се заглави многу, и јас препорачувам да заглавиш во ресерчот, бидејќи не сакаш да градиш нешто што нема да има трекшн. Ај ќе земеме пример, ќе земеме еден проблем од овие што ги спомнавме горе. Овој проблем, collaboration friction, исто така може да I'm making assumption that collaboration friction is a big problem. Пак, нели, for the sake of this video, ќе направам дека ова е голем проблем, ама убаво е да поминеш, да го поминеш цел ресерч и да видиш кој е уствари сушност проблемот на пазарот. Степ 4 е да го земеш еден од овој проблем, да речеме, или било која топик, тема, што сакаш по deep dive да одиш да видиш што се случува во индустријата. Сега овде имам пак промпт што ќе ти помогне со ова. Пак ќе добиеш нешто, ќе видиш, ќе валидираш дали идејата станува се појака и појака и појака. Ама од овде веќе ќе почнеме да правиме ресерч на некои компетитори или конкуренти што дали всушност гради некој нешто вакво слично на пазарот. Пак, for the sake of this video, we're gonna skip these steps because it's gonna take a while. So let's do this. Следен чекор, што треба да го направиме или што јас обично го правам, бидејќи ти реков работам со 2 или 3 тулови најчесто, односно ова е Lovable, Claude, ChatGPT, тие се 3-4 тулови што ги mix and match правам. На Claude најчесто му викам, okay, this is great. Кога ќе добијам идеја, нели, кога ќе видам проблемот, кога ќе го направам цел ресерч, Claude ќе го има цел контекст за целиот ресерч што сум го направил. И сега ќе земам еден проблем од овде. Ќе го земам овој проблем и го ставам овде и му викам на Claude вака. Okay, I want to build a website that will be focused around this issue. Не website, funnel, извини. Focused around this issue. Learning curves, creates ongoing barriers. Within the research, you have context about the problem and user experience. Please provide me a prompt for Lovable so I can build MVP website for this exact issue. Што правам тука всушност е од целиот ресерч и од сите чекори што ќе ги направиме, ќе дојдеме до валидација на некој business opportunity. Пример, business opportunity statementот е ќе for target customer segment, нели ќе најдеме публиката која е од целиот ресерч, кој што се struggling со specific pain point или фрустрација, нашиот продукт ќе ја реши таа фрустрација. И unlike other competitors, нели пак од ресерчот ќе добиеш некоја слика на конкуренти, доколку нема конкуренти, пак е сигнал што треба да го размислиш дали треба да продолжиш со идејата или не. И ние ќе се позиционираме со некој интересен USPS што буквално ќе имаме key different from our competitors. So that desired outcomes е буквално ќе им го решиме проблемот. Сега имам некој example за нас. Што овој example е чисто placeholder овде, како изгледа business opportunity statement. Значи, example for growth mind freelancer and solopreneurs in Europe who are frustrated by complexity and function of pricing. This is for accounting software. Unlike QuickBooks, Xero, FreshBooks, etc., we deliver so that users. Чи овој
one pager, буквално е толку клин што знаеш што градиш. Значи веќе ја имаш првично, ја имаш и идејата, го направи ресерчот, сега врз база на ресерчот ти добиваш една многу чиста и јасна слика што всушност треба да изградиме сега ние. Значи се досега што направивме е ресерч и цел тој момент за всушност да дојдеме до скоро валја последниот чекор пред креирање на фанелот, а тоа е нели бизнис стейтмент, бизнис opportunity statement каде што ни кажува многу јасно што е ова, за кого е и кои проблеми ги решава со цел нели да изградиме фанел. Овој ресерч е многу круцијален за да разбереш проблематиката, да видиш дали идејата ти држи вода, не е на стаклени нозе, што се вика, за да не градиш нешто што нема да успее. You set yourself for success. Така да стигнавме до business statement opportunity, му рековме на Клод да ни даде фанел за одредена проблематика што сакаме да ја решиме, бидејќи скокавме пак чекори, ме праша Клод за што всушност нели сакаме да направиме. Сега what do we offer, бидејќи немаме офер, сакаме да изградиме waitlist. Waitlist е најдобар начин за да изградиш нешто при лонч или да направиш некој warm-up и да земеш zero party data, да видиш дали има friction за такво нешто, што мислам дека со Builders истото го имаш направено. Така да природно без да навлезам многу во фанели, да знаеш, природно. Да, waitlist for a product that we built. Funnel type ќе пишеме simple opt in a landing page with one goal, quiz, multi-step quiz. I will provide you the details for the quiz. Бидејќи имам во ресерчот и промпт за quiz creation. Targeting audience, рековме дека ќе одиме за small businesses, бидејќи имаат пари. Founders drowning in spreadsheet chaos. Again, треба да размислиме добро за target audience, бидејќи ако се навратиме назад на идејата, Google Sheets to website. Значи целта ние да направиме да трансформираме нели Google Sheet, Google документ во вебсайт. Сега кога ќе го направиме ресерчот, кога ќе размислиме за таргетинг audience-от, треба да видиме дали уствари овие луѓе ќе го користат овој продукт. Доколку нели врз база на ресерчот дојдеме до друг ICP, односно Ideal Customer Persona, треба истиот да го спомнеме овде. Ама јас ќе одам или SMB Operations, ама и овој тип на ICP ми се допаѓа исто така. Или пак можеш и General Spreadsheet Frustrated. Let's go against this because it's interesting. Design vibe, во последно време многу ми се допаѓа how's it called, Brutalist дизајнот, ама може да оставите, буквално да не ставате никаков дизајн, да му кажете на Клод no design specifics, бидејќи Lovable веќе има опција да си одбереш тема на дизајн или бои, што ќе ти го направи дизајнот поинтересен, така да no design specifics. Okay, let's open my favorite tool, Lovable. Ова ми е fake email, затоа ме вика Лука. Okay, let's see what it provides. Give me the quiz details, questions and answer. Да, бидејќи му реков да ќе му дадам промпт за quiz details, се враќаме назад во документот. Quiz framework е овој фреймворк што го користам, значи овој фреймворк пак ќе може да си го твикнете да ви е оптимизиран за вас и за вашиот продукт или за вашата индустрија, ама ако се навратиме назад на Minimal Viable Funnel стратегијата, односно овде, значи најбитно ни е да прашаме кои се најголемите проблеми што сакаат да ги решат луѓето, која е моменталната ситуација, односно зошто нели бараат solution за ова нешто, кој им е desired outcome и email capture. Исто така може да направиш и само скриншот на ова, се вратиш во Клод и му викаш, okay, here's the quiz framework. Framework that I want to use. Okay?
let's see what it builds. Идејата е да го натераш Клод да ти изгради промпт. Значи не сакам ние да градиме промпт, бидејќи пак markdown файл, структура, PRD што се вика за некој продукт кој градиш. Целта е да го смалиме мачењето на еден начин. Да не размислуваш многу, ама да размислуваш повеќе од перспектива на позиционирање и стратегија, односно ресерчот е многу хеви на наш сајт, а техничкиот дел го оставам на Клод и на Lovable, бидејќи не знам да пишувам во Markdown, не знам кои се документациите што треба за девелопер или за софтвер инженер, така да оставам целиот процес да е од Клод. Okay? Perfect. Now we go here, we add this here, и вика, build a single page waitlist landing page, okay, with a multi-step quiz funnel for a product that helps spreadsheet frustrated users, значи го имаме веќе проблемот. Master Google Sheets and Excels without the painful learning curve. Овде нема да направам Master Google Sheet Excel, туку ќе го спомнеме, бидејќи не го направивме детален ресерчот, ќе го спомнеме ова. Allow users to transform Google Sheets into fully functional website with visual appealing styling. Се враќам назад, го ставам овде. Users to transform Google Sheets into fully functional website with visual appealing styling without the painful learning curve. Супер. Структура, стоп, googling every formula. Не, ова пак headline-от и subheading-от, ако го направивме како што требаше, ресерчот ќе ни даде подобри subheadings. Имаме тема што ќе одбереме за дизајн и technotes ќе го избришам бидејќи Lovable да се знае. Perfect. This is what I need. Beautiful Google Sheets into fully functional, beautiful styled website, no coding required. Turn any Google Sheet into beautiful website in minutes. That's a good statement. Paint discovery, current solution, desired outcome, email capture, post-submit confirmation, super. Functionality requirements, добро. Дизайн рековме и технологија рековме не ни треба. Океј. Темата, let's see, what do we like? Јас ми се допаѓа бруталист, ама пак оставам на ваш вкус. Океј? Let's see what Момент we на get. вистината. Ајде. Момент на вистината. Сакам само да повторам многу интересно ова. Јас нели го имам исто, ќе споделам, by the way, јас имам Google таков Docs документ као стигнуваш до овој момент накаде до лендинг пејдж, затоа што нели не можеш само да ти дојде идеја и да му пишеш на Lovable или Bolt New, ајде направи лендинг пејдж. Напротив, сакам само уште еднаш чекорите и поминам, многу е фасцинантно ова, значи од детален ресерч, од истражување за проблемот, односно од маркетот, од буквално немање ништо, длабоко истражување за маркетот, за pain points, на Reddit, на Quora, на различни сајтови. Стигнавме до business opportunity statement template, каде што јасно избравме и јасно напишавме кој проблем сакаме да го решаваме, во која индустрија, за кои луѓе, за после на цел тој контекст, нели да го вметниме квизот, за квизот на minimum viable funnel-от, за потоа да добиеме добар промпт за лендинг пејдж. Значи цел тој овој контекст без цел тој ресерч и pain points и цел тој момент нема да биде исти лендинг пејдж. Не можеш само да имаш идеја и да му кажеш на Lovable направиме лендинг пејдж. Ја долови целта, значи пак го градиме левата страна на MVF-от на minimal viable funnel. Левата страна е всушност ти не инвестираш пари во продукт, не инвестираш време 6 месеци во девелопери, во не знам дизајнери, не знам XYZ. Значи ти сакаш да ја валидираш твојата идеја, си седал со другар на кафе или имаш некоја идеја преку ноќ што се родила, сакаш всушност да видиш дали има потреба од таа идеја, да го тргнеш тој bias thinking и да видиш дали има потреба од такво нешто на пазарот, доколку има потреба, го градиш овој тип на funnel, кај што следно ќе да го тестираш, дали ќе на organic трафик, дали ќе на paid ads, за да видиш дали ќе добиеш некаков тип на friction. Да, или јас баш точно многу интересно, ако се сеќаваш, баш имав спомнато, имав доста engagement на тој пост, бизнес MVP чеклиста е нареков, односно моментот на не MVP, да не го мешаат луѓето, да не се збонуваат со minimum viable product, туку бизнес MVP е листа која што те тера да направиш лендинг пејдж, да размислиш за go to market стратегија, да направиш research и цел тој момент и неколку постови, нели тоа што го правиме сега пред да изградиш продукт. Океј. Оставам на тебе, докаде сме? Okay. We have it
live. We have something live. И сега Wow. Чекај, всушност ни даде дај ми headline од сака. Turn any Google shit into a beautiful website in minutes. Call to action is see if it's right for you. Right for you. I like that. Значи ова е исто интересно, моментот што го имаме зборувано, јас и ти, односно call to action да не биде get access или купи го ова исто, да биде буквално акција што ќе те тера да провериш веднаш, да ти акција што ти дава вредност, така да ми се допаѓа ова. Да. Бидејќи пак ако го направиш ресерчот properly со сите чекори што ги објаснив, од буквално од step 1 до final version, ќе добиеш јасна слика за кој ти е target audience, ќе добиеш јасна слика како треба да изгледа цел language, цел headline, цел subheading, цела структура на целиот funnel и на крајот ќе, нели, call to action-от ќе биде позициониран врз база на целта. А на нас целта ни е да ја валидираме идејата. А како се валидира идејата, да видиме дали може луѓето што ќе кликнат, дали всушност ќе го поминат фанелот, ќе го поминат цел questionnaire и ќе ни дадат zero party data што може да биде корисно за воиднина. И сега ова е интересно што turn any idea Google Sheets whatever, let's publish. I just want to see how it looks. Full screen. И јас сум любопитен, ајде. Да видиме. Да видиме како изгледа и дали функционалноста ќе е од one prompt како што треба. Okay. Here we go. Let's open this. Perfect. Ова може се исклучи. Okay. Mobile versions, every time mobile version first. Значи, што и да градите, што да ја експериментирате, јас сум фанатик за mobile version first. Доколку мобилната верзија не ви бива, нема да ви функционира ништо. Така да, let's see if this works. Прекрасно. Step 1, what is stopping you from turning your spreadsheet into a website today? This, значи пак, квизот е позициониран доколку не го прочитав, бидејќи знам дека промптот ќе ми даде баш буквално добри прашања, што сушност не блокира денес да го направиме ова. Дали не ти треба, дали немаш време, дали не знаеш да кодираш, дали буквално не ти е текнало на такво нешто, и ова ќе ти даде до знак дали е потребна ваква идеја за на пазарот. It takes too long to set up and maintain. Okay? How are you sharing your spreadsheet data now? I just shared a raw Google Sheet link. Сега интересно е што доколку ако се вратам назад, бидејќи ми се јавуваат идеи, I just shared the raw Google Sheet. Тогаш доколку имаш community и сакаш да споделиш VIP access на одреден тип на юзери. Значи не можеш со spreadsheet да го направиш тоа, затоа што нели, доколку го шернеш шитот со view access, може да се reshare, repurpose, да ти го открадат документот и така натаму. А доколку е вебсайт со логин или со нешто друго, можеш да го заклучиш позади paywall или позади нешто друго, што ќе можеш да имаш поголема контрола. Okay? What would you build if it were easy? Okay, jobs resource. Ова е битно, бидејќи ќе видиме кој ICP го таргетираме. Значи, ако пуштаме реклами, ќе видиме кои луѓе кликаат и кои луѓе резонираат со овој тип на продукт и ќе ни даде пак deep dive into the ICP that we are targeting. Client portal or dashboard. И на крајот lead magnet, бидејќи сакаме да ја имаме датата. Will notify when you launch, okay. Okay, прекрасно. Значи, ова е уствари MVF формулата што ја градам со различни идеи или продукти. Значи веќе ја имаме датата и сега не застанувам овде. Зошто не застанувам овде? Бидејќи ова ќе ми треба да го изградам веќе со ресурсите што ги имам, ќе ми треба 1 сат, 2 сати да го изградам ова. Истовремено градам бекенд, односно растам дали ќе е Instagram профил или Facebook профил. Ќе го изградам Instagram профилот, ќе го изградам Facebook профилот и овие истите луѓе ќе ги натерам да одат дополнително на следен чекор, односно, okay, you're on the list, in the meantime, follow us on Instagram, follow us on Facebook, let's connect on LinkedIn, доколку имаш service-based business, let's connect on LinkedIn. Мора да ги натераш луѓето да земат уште една акција после ова, бидејќи сега се загреани, сакаат да чујат повеќе за што имаш да споделиш, ќе направиш автоматизација нели со имейл да им стигне во инбоксот, hey, we are building, we'll notify you, XYZ, ама истовремено
check my YouTube channel, join my community, follow me on Instagram, let's connect on LinkedIn, etc. Значи, не застанувам тука. Интересно. На кој различен пристап исто би го направил ова? Да, сега ќе ти покажам, имам повеќе различни стратегии од ова. Пример да кажеме, ова е, се гледа екранот? Да. Да. Значи, ова е што сум работел на некој бизнис и за некој клиент. Значи, прво, сакам да го разберам бизнисот, potential audience, нели сме ги таргетирале tech startups и сега одиме за правење на реклами за tech startups, AI landing page градење со Lovable за tech startup. Квизот е буквално ќе ни даде дата на каква што сакат да постигнат, нели истото целиот процес што ви го покажав. И после резултатите може врз база на квизот да ги поделиме резултатите. Hey, we have something live for you, or let's connect, or you're not a good fit. Whatever. Можеш да ги поделиш буквално истите и да ги таргетираш со различен email funnel. Е сега, за квизовите пак овој тип на квиз е example, што е real example од landing page, реклама за германски клиент е ова. Буквално индустријата беше, мислам дека разведени фамилии, значи консултант за разведени фамилии и поп-ап, викаме, окей, услугата не е достапна уште, но сакаме да дознаеме дали луѓето се open-minded за да прифатат вакво нешто. Да дојде некој консултант да ти влезе во фамилијата и да ти буквално да разбере зошто си разведен, зошто децата не те прифаќаат XYZ. Квизот, прашањата кои проблеми, што се соочуваш, децата не ме сакаат, не знам, XYZ. И после thank you page-от оди на Instagram или на YouTube каналот, има имејлови што следуваат и има zero party data што ни дава дополнителен аксес на дата што ќе го подобриме дали услугата, може да прашаме за цена, доколку би било отворен за вакво нешто, колку сакаш да платиш. И ќе ни кажат 100 евра повеќе од 100 евра, помалку од 100 евра, така натаму. И оваа дата е многу круцијална, бидејќи ќе знаеме самиот продукт што треба да правиме понатаму. Keep in mind, немаме продукт, немаме услуга, немаме ништо. Тука само валидираме потреба, дали има потреба од вакво нешто. Овој тип на Discovery Funnel или Quiz Funnel е многу интересен, бидејќи овој го користев за реизнување на повеќе фаундинг за YC Combinator. Значи имавме marketing angle, landing pages, pop-up question, thank you page, post-quiz action, значи што сакаш да направиш, пак или waiting листа, или product launch. Значи, Тушност во нашиот случај изградивме waiting list. Пред да влезат во Y Combinator или да речеме се во Y Combinator за да добијат, технички пред да влезат за да добијат поголема инвестиција, односно со овој пристап собираш дата која што валидира дека има барање или dimент за проблемот што би сакале да го решиме и со тие податоци, со таа дата, и не само повеќе, туку и многу полесно може да се добие инвестиција, претпоставувам. Да. Екстра. Да, значи, системот, ќе дадам кредит на Стеф Френс, пријател што овој систем го изгради, го има цел систем објаснето на YouTube. Јас бев лејзи да го изградам и само левреч му правам на неговиот систем. Ама, буквално јас го искористив цел овој процес, кај што успеав да лаунчирам продукт без да го имам продуктот, значи физички продукт. Без да го имаме продуктот, ние успеавме да добиеме, мислам, за месец дена $10,000 in revenue. Таа дата, фаундерот ја зема датата, бидејќи ние направивме продукт ланч без да го имаме продуктот. Фаундерот ја зема датата и отиде кај инвестори и рече, okay, I have a real idea, can you support me with money? И буквално направивме pre-order page, каде што луѓето плаќаа веќе за продуктот, што го немавме. Истите $10,000 ги вративме, рефанд направивме на истите, додека да го изградиме продуктот ни требаше 2-3 месеци. Го изградија продуктот, ја направија цела структура, ние го валидиравме оферот, бидејќи имаше продажба, и после кога лаунчиравме, сега овој бизнис е мултимилионски бизнис на пазарот. Фасцинантно. Фасцинантно. Буквално идејата Minimal Viable Funnel е истата идеја што ја користам со години веќе. Левиот дел е многу побитен и многу често луѓето се доваѓаат до slap in the face, што се вика, бидејќи валидираш дали идејата ти е потребна
Мислам, има смисла или нема смисла пред да одиш да трошиш пари на градење, на софтвер, на инженеринг, на не знам, екзекуција и така натаму и така натаму. Многу интересно. Cool. И Значи, сега да, нареден чекор. Кој е нареден чекор? нареден чекор, нели го завршивме вебсајтот, накратко ќе поминеме нареден чекор бидејќи проблемот што треба да го решиме на денешно време е distribution. Многу од луѓето веќе имаш vibe кодери, имаме сите алатки што може да градиме нешто. Сега прашањето е како може да направам дистрибуција на истиот, односно да валидирам дали уствари има смисла оваа идеја. Овде во овој систем ви додадов ad creation процес. Значи јас дистрибуцијата најчесто ја правам со paid ads. Не мора да значи дека и вие истиот пат треба да го имате, бидејќи не сакате да инвестирате во paid ads, не сте експерти во paid ads, јас бидејќи имам домен експертиза во рекламирање, го користам таа експертиза за да стигнам до некаков тракшн. Но доколку немаш експертиза, овој систем ќе ти објасни како може да стигнеш до креирање на реклами што ќе резонираат со твојата публика. И ако не сакаш да одиш по paid ads, се разбира cold outreach, email outreach, organic sharing, доколку имаш публика што можеш леверидж да направиш, community, small community, споделувај со пријатели, шерни го продуктот на најблиски што се вика што користат Excel и Google Sheets. На денешно време не верувам некој да не користи. Ама сепак, јас, бидејќи сакам целиот процес да е брзо, инвестирам 100 евра, 50 евра во реклами, во одреден пазар, дали ке Македонија, Европа, Германија, Австралија, кај да има потенцијал од ресерч што го направивме. Инвестирам во реклами, гледам дали има потенцијал, дали има некаков мувмент, во question дали одговараат луѓето, дали има заинтересираност, дали кликаат на фаналот. И после целата идеја ја валидирам и доаѓам до заклучок, окей, на wait листата имам да речеме 50 луѓе за ово рокот 7 дена. Што значи дека има нешто. Има нешто, но не сум спремен уште да градам. Значи, валидацијата е доколку има нешто, доколку имам 50 луѓе, следниот чекор е да ги прашам истите 50 луѓе да ми платат. Бидејќи ги немам парите, нели, да изградам продукт, ги прашувам истите 50 луѓе, hey, I'm planning to build this, would you sign up for $10 initially to fundraise this, and you will have a lifetime access for this tool. 50% од нив ќе речат да, можеби 20% ќе речат да, треба се тестира, да размислиш убаво, пак ќе се навратам кај ChatGPT или кај Claude. Од целиот ресерч ќе добиам инсайт, кои им се емоциите, emotional drivers, за да ги поттикнам, да им речем дека ова можам да го изградам многу брзо, ама ќе ми требаат пари за истото, бидејќи out of pocket it's too expensive. И доколку луѓето платат за идејата, веќе знам дека имам нешто солидно и знам дека можам да поминам во билдинг и да трошам време за градење на такво нешто. 10. За мене ова е, јас сум возбуден, ова е нешто што да, ме лично ме возбудува, би сакал да го правам, ќе го правиме ова, тоа е најшто интересно, интересно ми е што секој дури на улица денес да сретиш некој зборува валидирај пред да градиш, но ова е како тоа се прави. Ова е практично објаснато како тоа се прави, така да мене многу ми се допадна искрено, стварно ми се допаѓа овој цел фреймворк. Интересно е дури со промптовите, знаеш, јас баш имам некои стични промптови, може да ти ги споделам, чисто да ги споредиме, ама моментот од ресерч, да стигнеш до длабоки pain points и цел тој момент, па да го изградиш тој фанел, да валидираш, да читаш дата, за тек после да почнеш да градиш е феноменален начин денес. Ме интересира прашање, ево да речеме денес во овој свет, на пример конкретно за оваа идеја Google Sheets websites, пример инженер сум јас или некој е способен за 3 дена да изгради нешто. Дали вреди да потроши време да ја изгради, да проба, така да пушти ads, или сепак е подобро да изгради minimum viable funnel и research да направи? Доколку имаш домен експертиза, па ќе речем јас бидејќи имам маркетинг домен експертиза, јас го користам маркетинг делот за да стигнам до валидација. Ама ако имаш домен експертиза и да речеме публика што може да го валидираш со MVP, може и тој
процес да го тестираш, но мислам дека проблемот со MVP е луѓето заглавуваат во funnel, во feature building. Значи, градат ќе изградат MVP и ќе викат, интересна идеја, и ова да го додам, интересно, и ова да го направам поголемо, не е уште реди, и на крајот гледаш дека 3 месеци си изгубил, немаш продукт, поминал возот и си каде окей, now what do I do? И јас сум повеќе, can I get money for this so I can motivate myself to build it? Токму така. Јас сум од тие што мислам двата пристапи сум ги пробал. Сум бил некогаш сум почнал да градам нешто и толку заглавуваш во интересни функционалности што мислиш дека ќе помогнат на светот, а всушност никако не помага, така да интересно, интересно. Имам додадено овде во целиот систем, имам додадено некои examples од системи, односно фанели што сум ги градел лично. Овој за Curious Marketer е многу интересен, бидејќи во почетокот на 2025-та само кажи ми Curious Marketers, ова е продукт, ова е што е, само кратко сподели што е Curious Marketer. Сервис е ова. Curious Marketer е услуга, буквално сервис, кај што целиот процес на креирање на реклами за наоѓање на message market fit го правиме го автоматизираме за многу малце пари. И сега луѓето, мислам, во нашата индустрија имаше проблеми кај што луѓето мислеа дека треба само да тестираш многу креативи, ама технички ја занемарува психологијата на самите креативи, туку тестира све и свашта. Не тестира креативи што имаат голема веројатност за да успеат. И ние бевме како, okay, what if we built an automated service that can take care of this? Изградивме ваков вебсайт, не пуштивме реклами, туку буквално со cold outreach отидовме кај сите наши клиенти или сите конекции што ги имаме. Hey, we want to build this, are you up for this? Сите беа као, it's interesting. The reason why it was interesting е бидејќи го позициониравме како AI and automation. И бидејќи buzzword е моментално AI and automation, луѓето беа као, да, I'm in. И успеавме да најдеме клиенти кај што за многу краток рок стигнавме до 24.000 месечно, но го изгасивме продуктот бидејќи имавме проблем со too many custom requirements. Значи почна веќе да ни бараат клиентите, okay, I need this optimized for my business specifically, I need this workflow integrated, I need XYZ. И ние бевме тројца, не сакавме да инвестираме повеќе време, бидејќи тој ни беше како side hustle. И бевме као, okay, let's scrap this, let's move on and let's try to build something else. И баш напишав цела приказна за целата дешавка што се случи, ама у глобала успеав да валидирам сервис што е потребен на пазарот со истиот систем што го објаснив овде. Значи направив ресерч во мојата индустрија, во маркетинг индустријата, дојдов до некоја идеја како што е овде Google Sheets websites. Јас бев као message market fit testing и видов дека од day zero имаше traction и можеше да се автоматизира и да се направи појако воеднено, но некако рано се откажав, можеби. Доста интересно. Тогаш кратко само да спомнеме за бонусите што спомнава за Curious Marketers и цел тој момент дека ќе ги споделиме, ќе ги објавиме јавно или да ги проверите сите, ова се ќе биде јавно. Така да му благодарам на Кристијан премногу за сите тие ресурси, за времето денес и се надевам дека ова ќе ве инспирира, ќе ве мотивира сите да градите, да ни пишите мене на Кристијан, да фрламе идеи и продукти на пазар, да комуницираме заедно и нели да се подобруваме, па така сите да ми помогнете и заедно си помогнеме да ја поместуваме Македонија кон продуктна економија, затоа што денес повторно кажувам 95% е аутсорсинг. Тоа се е супер, не направи добри инженери, дизајнери, почнавме да работиме во странски компании, не беше достапно до пред 2015 или така нешто, но денеска друг е светот, AI, вештачка интелигенција, градење брзо, валидирање, се е достапно, така да сите ве охрабрувам да се споиме што побргу. Ти благодарам уште еднаш и сакам од тебе да слушнам совети 1, 2, 3, ето 3 совети за Македонија, за млади македонци, за маркетери, дизајнери, инженери, што би им посочил денес, што е најбитно од твојот свет, затоа што ти си во сферата која што си ти денес, зашто ми е интересно, затоа што мислам дека денес инженери се
повеќе на некој начин изгубени во наводници, за разлика од вештини од нели луѓе како тебе што ги имаат тие вештини, затоа што и инженерите се заменуваат на некој начин или не знам до кај ќе оди светот, но се заменуваат со вештачка интелигенција или баш мене ми пишуваат што да учам, како да се насочам на светот, фронтенд, бекенд и цел тој момент. И не разбираат целата слика, така да би сакал од тебе да слушнам за билдери или луѓе што имаат желба да навлезат во овој свет, што би им посочил совет и така натаму. Многу често, бидејќи имам градено курс за фриленсинг од Македонија, имам градено курси за маркетинг од Македонија, многу често луѓето заглавуваат во self-sabotaging или што се вика овој импостер синдром, мислат дека не е доволно за тоа што го имат да го извадат на пазарот. И многу не знам дали има некоја, како да се каже, не знам, стигма што се луѓето мислат дека ако споделат нешто или ако кажат нешто на пријател, на фамилија или не знам на некој друг што би било интересно, мислат дека ќе им ја утепат идејата и одма ќе им кажат, окей, не е интересно, не ме замарај со такви глупости, не сум заинтересиран. И затоа би препорачал на сите што се во оваа индустрија само да, доколку си софтвер девелопер или инженер, мислам дека знаеме дека нема баш да не замени толку лесно, да ќе ни ги олесни некои работи, ќе ни ги автоматизира некои работи, ама мислам дека фундаменталите, односно психологијата ќе остане иста. Секој сака да реши некаков проблем. Сега, ако успееш ти да го презентираш на некој различен начин од постоечките алатки, ти секако ќе имаш product market fit или ќе изградиш нешто интересно, што ќе биде употребувано од илјадници луѓе out there. Така да, don't get overwhelmed or stuck in building. Ship things, test things, get validation and then scale. Перфектно. Тоа што јас се обидувам со денови, со месеци да го зорувам, го кажа концизно, едноставно, во неколку реченици, баш тоа е тоа. Ship often, learn from the data и споделувај, комуницирај, па така нели природно, органски доаѓаат после така природно доаѓаат работи. Така да супер, дефинитивно. Знаеш што интересно е што ова мислам дека ова видео ќе биде знаеш што интересно, ова видео ќе го слушаат тие што мислиш која ќе биде публиката? Јас мислам дека ќе го слушаат видеото луѓе што се малку загреани, дел од луѓето ќе бидат ко не можам или има многу страф осеќам во народот. Јас мислам дека сум правам муабет со многу луѓе, јас гледам да споделувам што повеќе што можам, што и да правам, јас го шернувам со пријатели и не знам со истомисленици, бидејќи сакам да ги мотивирам на еден начин. Имаме многу brilliant minds или не знам, многу јаки луѓе во Македонија и јас имам многу јаки пријатели што се добри во софтвер инженеринг или добри во дизајн или во продакт инженеринг, што и да е. Проблемот кај нив е што не ја гледаат големата слика, големата слика не ја гледаат бидејќи се заглавени во автопилотот. Сега автопилотот е всушност тоа што секој ден си седнувам на работа, си одам на работа, си зимам 9 to 5, I got my safety, it's fine. Јас немам ништо против тоа, туку проблемот е што кога ќе дојде викенд или кога ќе се смири денот, да кажем, кога ќе легнеш, почнуваш да размислуваш за тие идеи, окей, што ако тестирам, што ако лончирам, што ако го направам ова, што ако додадам ова. И ако си тој тип на човек, што вечер кога ќе си легнеш и имаш идеи, јас мислам дека овој систем буквално ќе ти овозможи да идеите да ги буквално да ги публишираш out there, да ги тестираш со многу малце пари. Бидејќи јас интересно е кога го научив овој систем, си викав, окей, што ако инвестирам 200 евро месечно на реклами на различни идеи? И една од нив ќе закачи некој трекшн. Такаш и целиот процес и мајндсет ми е таков така што викам, окей, имам сет буџет што на месечна база можам да го рискирам за да тестирам различни идеи, но почнав да видам со тек на време како што станувам се подобар и подобар, тие веќе идеи ми се break even, значи тие 200 евро што ги инвестирам веќе ми се враќаат 200 евро од првата недела. И почнам да сваќам, значи станувам подобар бидејќи бев пред 3 недели не ме биваше за market research, не ме биваше за creation, за MVP и така натаму, ама со тек на време и AI туловите стануваат се подобри и подобри и затоа нели го користиш овој воз и тестираш, оптимизираш, гледаш, учиш, тестираш, оптимизираш, гледаш, учиш
И мислам дека луѓето што се како нас истомисленци, што се заглавени во импостер синдром, ќе им помогнал. Cool. Перфектно. Thank you шеднаш. Така да, that's the pot.